поздравувам сите вас пред малите екрани. Ово е уште едно топло добредојде што ви го посакувам во новото издание на FanPit. Бидете со нас во следните минути и уживајте во забавни содржини. Нашата цел е секој пат вие да бидете релаксирани кога не следите на телевизија 24. За почеток ве носиме во театар заради тоа што овој пат посетивме еден убав јубилеј, 40-та изведба на представата која што го носи насловот Брачна игра. Игор Джамбазов и Весна Биби Петрушевска рекоа дека вака како брачни партнери можат да функционираат единствено на сцената. Кажа и други убави интересни работи и уживање беше да бидеме дел на една од нивните последни проби. Игор, многу ми е драго што имаме прилика да разговараме и тоа е еден супер повод за овој разговор, 40-та јубилејна изведба на оваа представа. Прво што сакам да прашам, бидејќи екипава е специфична, целата екипава се ваши пријатели, така што каков е целиот овој процес, 40 пати не е ова некаква рутина веќе, каква е ваша гледна точка? Напротив, не само што не е рутина кај мене, ја... Се уште се палам на секоја представа што имам, затоа што имам 2 до 3 месечно. А представите во театарот сеја во оваа фаза од мојот живот ми доаѓаат како теретана сум бил, како на вежбање сум бил. Сериозно, се случува по кило и пол, понекогаш и 2 да изгубам за време на представа. Но оваа представа е од времето кога тие мои близки решија да ме вратат во театарот. Со кого јас имав раскинато со години, повеќе од деценија, и ова беше фактички моето враќање, благодарејќи на Весна и на режисерот Тони Михајловски. И вие, и Весна, и Тони, важете за луѓе што се секој штука да направат добра атмосфера, кај што има шега и за фраканци, вие сте тука. Е сега, која треба сериозно да работите, таа разлика, тој рез, лесно го правите или како изгледа тоа? Ба, тоа го пишува во системот на Станиславски. Значи, дури кога се играат сериозни работи, треба во нив, во тие ликови да се пронајдат и едноставните и смешните нешта. Станиславски вика, обиди се да го пронедеш доброто во грдиот, во лошиот, и лошото во убавиот и во добриот. Ние имавме таа среќа или несреќа да ја работиме представата додека Едвард Олби беше се уште жив. А тој почина само неколку месеци после нашата премиера. И мене главна зафрканција ми беше да не ја видал представата с Кришно, па да не почина од неа. Олби има и од повеќе филозофија. Олби бил гей и кај нив љубовните сцени се секогаш подобро напишани од кога ги прави тоа стрейт писател. Представата зборува за едно пријатно попладне во кое мажот се враќа од работа после 30 години брак и кажува на својата жена дека ќе се замине. Ја напушта и во тие 2 часа гледаме зошто што сака да ја напушти. Улогите сега во 2019 епитерни се погодени со Весна, зашто стварно сме луѓе кои би можеле да бидат навистина 30 години во брак. Ние сме во 6-та деценија веќе завлезени. И не само тоа што ние го познаваме материјалот, затоа што Тони, Весна и јас имаме повеќе од 3 брака за себе. Најважно за мене, за Весна, за Тони е тоа што публиката се препознава. А нели тоа е идејата, една од главните идеи на театарот е да биде огледало на животот. И тоа е просто фасинантно кога на аплаузот ги јаш луѓето кои аплаудираат и истовремено одобруваат дека ова што вечера го гледам на вистина така. Еве, ајде да направиме паралела вие за вашиот брак. Секогаш барем сте кажувале убави зборови, нели? Меѓутоа, не сте во брак. Е, сега мислите дека е, како се изразам, тешко може би човек да биде во сериозно добар брак и тоа долго време? Добро, зависи и од луѓето што се во врска, зависи и од бракот, под какви околности е склопен. Денеска имате бракови од интерес, бракови од кои се подпишува пред договор, се помалку се зборува за љубовта. Затоа и реков на почетокот на разговорот дека бракот како институција изумира. Јас имав добар брак и јас се уште тврдам дека имав одличен брак. Повеќе од одличен брак. Меѓутоа, представата се откажа од технички причини, нели? Прекин на програмата од технички причини, а не заради тоа што не достасуваше љубов, разбирање или не знам што. Но таков е животот. Тука нема, имате вие луѓе со по 10 неуспешни бракови, па повторно би го направиле истото. Сепак бракот е на вид на сигурност.
безбедност, особено за понежниот пол, да има кој да те заштити. Мажот да има кој да биде барем малку нежен со него, да му направи кафе од саба или да го испрати на спиење или да легне со него. Дали си има и убави и грди работа. Дали воопшто није јасно дека ние сме само овците во грлото? Од се на светов нам ни остана само празен збор и гнедлата во грлото. Но, се едно, и вака и така се отидено. И знаме то, и маме то, и племе то, и семе то. Ќе ми дозволите да искористам оваа прилика за да прашам малку и за музика, заради тоа што вашата нова писна и видео Деновиве предизвика многу позитивни коментари во јавноста и оправдано, некако секогаш кога ќе и понудите нешто ново на публиката и на музички план, тоа е издржано до крај. Затоа и го правам тоа ретко. Инаку јас сум човек што прави многу песни, не само за себе, правам и за други. Но кога правам за себе, сакам да биде. Да речеме, јас оваа песна ја завршим уште пред една година. Денес, утре, сега не е моментот. Се случува нешто друго во државата, многу поважно. Или на музички план, има многу активности. И мислам дека го избрав вистинскиот момент. Но сакам да го потенцирам тоа, да им кажам на моите фанови, дека ова е готово уште пред година дена. Да, само малку и за видеото, заради тоа што е многу уникатно и едноставно, ама супер се вклопува со текстот. Тоа ви е видео без пари. Значи, тоа е иднината на оваа YouTube генерација. Тоа е иднината и на многу големи, вие забележувате дека нема повеќе спотови од милион долари. Што ги плаќа Пепси или Кока-Кола или не знам кој. Не постојат такви. Постои само добра идеја која се продава на мрежите. Погледнете го Инстаграм. Инстаграмот стана на вистина едно убаво место за живење, за разлика од Фейсбукот. Каде што поминува добра фотка, добро видео, добра мисла, добра идеја. Активна сум, јас сум инфлуенсерка. Изгорени од времето, на времето, и племето, и семето. Режисирот што го работеше видеото, работи на една уште многу посериозна работа, а тоа е документарен филм кој што ќе ви биде посветен. Сега ќе ми кажете до каде е целиот тој процес, зошто и како одлучивте да се започне со таков? Не одлучив јас, и одлучи сам Гоце Трајковски, Тарантино. Се појави од некаде во мојот живот, ме покани да учествувам во филм за еден наш инспециент и реквизитер Перо Страчов, кој повеќе го нема, тој е неговиот прв филм. Јас се појави во тој филм, од први срамежливо комуницираше со мене, но некаде од како се пресели во Дојран, он почна често да доаѓа вам таму и ми кажа дека е подготвен да направи документарец. И повеќе од година дена работи на тоа. Тој патува со мене по моите настапи, доаѓа на представи, на сите можни манифестации што се појавам, разговара со луѓето од моето окружување. И ја едва и чекам да го видам филмот, право ти кажам, но не знам што се случува, освен она што јас го правам во филмот, а тоа е, ете така, да раскажам неколку приказни, нешто што му е немобитно да раскаже приказната на голиот човек. Фала многу, јас сум срекна дека сте и во театар и дека ни еве подарувате и убава музика, така што се надам така и ќе биде и ќе се гледаме пак. Ние сега ово што го гледате овде не е Игор Џамбазов, туку неговиот холограм. Игор Џамбазов се наоѓа во Дојра моментално во село Сретеново и разговара за тоа кај ќе одиме утре на риба. Ќе ме издржите холограм опише малку. Чао. Еве, сменивме позицијата заради тоа што ова е на весна позицијата по 40-ти пат овој пат. Па тоа е супер бројка, искрено за оваа представа што пријателски на некој начин ја правите и баш убава оваа екипа. Прво да ви се заблагодарам што дојдовте токму на пред 40-тата изведба, како што ќе рече Џамбазов, во утринската порака, беба, ова е како да вадиме 40 дена. Значи, види, до сега можевме да одиграме многу повеќе, ама репертуарска политика, знаеш, секојаш поважни работи. А ова е извонредно тежок процес,
на функционирање на умот кај актерот пред секоја представа, за време на представата и после представа. И сега така јас имам трема пред представи, ајде побрзо да завршам. Ова не го знае искрено, ама вистина е, сега сериозно дека тремаџија, Весна Бибе, тремаџија пред представа. Голема тремаџика и... Па јадам живи деца, да речеме, фрлам клучеви, ама се сум културна, фина, пристојна. Па, види, јас имам... Тремата е одговорност. Тоа ќе малце флоскулно звучи, ама имам трема за се и за проектите што ги работам и кога играм и кога сум позади камери, кога работам со децата. И така да имам секогаш, баш имам голема одговорност. И Игор знае дека е така, нели? Има некој механизам за разбивањето? Па, он е само исклучително точен и прецизен во намерите, во постапките, и е мотор пред представа. Види, мислам, Игор е многу точен глумец. Не дай Боже да му сгрешиш реплика, отиде цела представа, он ќе те изигра. Не, нема шанси. Точен и во подготовките е точен и така е. Исклучително задоволство да се работи со Игор. Јас сум работела неколку представи, многу големи другари сме, ама просто е богатство да го имаш и вака, приватно и професионално. Кога почнаме да работиме со Игор, влеговме со истото емотивно искуство што го имаме зад себе во однос на бракот како институција и заклучивме 20-та заедно дека никогаш повеќе нема да стапиме во брак, ако тоа е некакво богатство, како заклучок што сме го извеле. Ќе ви посакам, како што рече, да уживате во сите следни изведби на представа. Сега, да, 40 изведба, дај Боже да имаме. Знаеш како, убаво е да заокружиме со една стотка и може да се пензионираме. Време е за еден од најбавите музички настани кои што ги имаме кај нас во овој дел од годината. Таксират повторно со супер програма и според мене многу важно со поддршка за нашите домашни музички артисти. Хип-хоп ќе имаме на 1 декември во Младинскиот културен центар, а овој настан е важен за мојот следен гостин затоа што тоа е неговиот прв солистички концерт. Задоволство ми беше на тема хип-хоп музика и култура во оваа прилика да зборувам со LD Pistolero. Дали сте спремни, луѓе, 1 декември, земете во предвид. Прв солистички концерт на Елди, Младенски културен центар во 8.30. Препознатливо е што ќе гледате по стихов, повеќе време на бина некој гости. На мајкот ќе се рока и ќе се вртат плочи. Целиот живот го чекав ова. И ете, дојдете да чуете како го прави тоа хромско дете. А. Задоволство ми е што Фан Пит и Телевизија 24 редовно во овој дел од годината се дел и го следат може би еден од најубавите настани кога е во прашање музиката овдека кај нас. Таксират редовно во Скопје, носи голем број на артисти кои што публиката и така сака да ги слушне. А може би уште поважно, редовно е тука и за нашите домашни артисти кои што вреди да се сретнат со публиката и се разбира да тоа биде уживање за двете страни. Во оваа прилика разговараме за нешто што на 1 декември ќе се случи во Младински културен центар и е значајно за мојот соговорник заради тоа што по прв пат прави солистички концерт. Драго ми е да му посакам добри ден на LD Pistolero. Прво, фала што ме поканевте да ви бидам гостин во емисијата, многу ми е кеф. Исто, добро дојдовте и вие, пошто ова е нашиот дом на некој начин. Што знам, сум настапувал многу пати на секакви фестивали и настани, ама прв соло концерт е нешто што стварно го чекав цел живот и што е нешто многу посебно за кариерата на секој артист, особено за хип-хоп артист на нашите простори. Малку сум возбуден, ама не знам кога ќе се качам на бина, све тоа се заборава и сите знаат понатака како иде вечер. Пошто всушност овој настап ќе се разликува од сите останати, дали единствено временски претпоставам ќе биде подолг или целата концепција ќе биде поразлична од сите други твои досегашни издања? У принцип целиот концепт е најраперски на цел свет, ќе трае малку подолго, да. Разликата е тоа што е соло концерт и ете, нормално како соло артист повеќе, тоест не повеќе, туку цело време на бина ќе бидам јас и исто така ќе има гости кои што ќе ме поддржуваат. На бина со мене ќе бидат Страјк и Ронин цело време, а гостите не би ги откривал, туку не знам,
би чекал да видиме сите заедно што ќе се деси кога ќе се појават. Има доста гости што ми се блиски луја, артисти исто така и луја што сум соработувал со нив низ текот на кариера. Или теста пес, поима неа ми се плетка, трини по земја пада ги кренам во својот град, гледам ликовико, странци, во моментов гледам како нашите губат од странци. Сепак јубава информацијата што ја гледам веќе по социјални мрежи, особено дека концертот е распродаден. Кога спремаш нешто големо, кога ќе се покаже дека веројатно публиката го чекала ова, убаво е тоа чувство, верувам. Мислиш дека баш онака ќе дојдат со една убава енергија за да те поддржат пред се, па и убаво да си помине? Сигурен сум, вака, значи, мал скептицизам секојаш владеја кај нашиот народ која се работи за алтернативна сцена, ама мислам дека таа брана ја преминавме со ланскиот концерт на Страйк, исто беше во рамки на таксирати, исто беше солдаут на исти ден како и мојот концерт. Не дека предходно не се знаеше како стојат работите, ама малце луѓето ги отвори очите кога видоа дека има уште толку голема заинтересираност кај луѓето за таа музика. После тоа излезе албумот Далеку во март, излезе 6 години после првиот, после Мостот, и беше солдаут за 3 дена. И едноставно после тоа и целата поддршка и верба што имам од публиката ми остана само едно, да направам соло концерт. Одете знаев дека пеше еден ден ќе биде првото место, може за двајца, а може би за сите. Статистички податок што и не е толку битен, се што сме направиле градов го памти. Не е малку да поминат 6 години за откако имаш еден албум да издадеш втор. Има посебна причина зошто тоа е така? Зошто толку долго време ти требаш? Зошто толку долго време ми требаше? Ми требаше затоа што, у принцип, кога правам музика, некем да правам денеска, па утре пак, па заутре. Муабето што го правевме за дека не мора да се прави се по секоја цена. Во меѓувреме снимив многу музика, исто со бендовите што ги имам и со сите други проекти, ама кога се работи за соло проект, сакам максимално да се посветам на него и целиот период од живото што ми прошол од еден до друг период, сакам да го ставам у музика. И затоа албумот излезе после 6 години. Не дека не можев да го издадам порано, можам да издадам албум за недела дена, буквално работа и таква музика. Сега може нема да биде толку квалитетна, ама ако влезеш, може да снимиш албум и за недела дена. Не ми беше тоа поентата, поентата ми беше од целиот тој период да ги соберам најдобрите песни. Седнавме со Гоце, го ставивме тоа на CD и на крај излеза Далеку. Наврши за тоа, би зборал цело време, во меѓувреме, оставам време да промени се што срце гребе. И секојдневно мислам колку сте ми оддалечени и колку сте ми. Сигурен сум дека текстовите што сум ги пишувал тогаш се малку по, би рекол, различни од тие што ги пишувам сега, тоест како што човекот расте и созрева, природно е тоа што го кажува да биде позрело. И како што сваќаш дека имаш толкав број на публика, сваќаш дека имаш одговорност исто пред сите тие луѓе и малце внимуваш поише што ќе кажеш во текстовите и за пораката што ќе пренесеш. Така да, да, мислам дека има разлика. Може би не толку многу у музиката, има продукцијски, квалитетот е многу подобар, звукот. Продукцијата е таа секогаш од прилега тука негде, најдобра. А лириките, да. Секој артист еволуира, највише во стиховите. Флоуто и рецитирањето, све тоа е природно и го градиш као стил уште од првата песна, понатака еволуираш на секакви различни начини, ама мислам дека највише во текстовите. Мене бе спремни, за тоа што не чека и ми бете љубовта не застрпија, бевме свои. Тие погледи, сакав да бидат само мои, беа, но не ми беше тоа планот. Не сакав почетокот на се да биде почеток на крајот, кога сватив искрено како се љуби, сватив дека тебе те нема, а јас во прегрешки сум туѓи. Ако треба да избереш една, може би, од сите твои песни што онака најмногу до сега ти обележала кариерата, можеш тоа да го направиш? Сум добивал реакции за многу песни, ама еве се најжив у моментов, пошто ми текна на еден ден. Значи, кој излезе таа песна, мислам дека од цел Балкан луѓе што ме познаваат и што не ме познаваат и секакви луѓе изреагираа на песната, најверојатно затоа што сите беа некако поврзани со неја, за приказната за песната е поврзана со многу приказни тука кај нас и општо на Балканот, и мислам дека таа песна највише реакции имам за еден ден.
Еден ден ќе ме нема, во наследство го оставам се тоа на што вас ке ви треба и ке ви служи. Да знаете за мене, за моите најблиски, мојот народ и целото тоа време. Колку тешко, а убаво ни беше детството и колку многу ни се лјутеа другите од соседството за нешто за кое ние не бевме криви, ама ке патиме поради тоа додека сме живи еден ден. Има нешто што ти мислиш дека треба да се менува, се со цел да можете почесто и по-добро да се доближите до публиката, или мислиш дека е окей ситуацијата што имате на конкретно вашата сцена и овој тип на музика? Видете, сега има и некои нови правци кои што излегува, што ги поврзуваат со хип-хоп и имаат многу голем замав земено во светот и мислам дека тоа се случува и кај нас. Јас искрено не сум никако поврзан со тоа и некако не ми е воопшто окей. Не го ни слушам, не го ни критикувам, едноставно ми проаја како нешто што денеска се прави и утре ќе го нема. Од друга страна, хип-хопот и рапот и таа сцена се веќе 20 години се гледа како се држат на ова тло тука кај нас. И покрај нас што на некој начин сме земале од некој што ја поставиле основата па сме го продолжиле тоа, мислам дека сега има некои деца што стварно можат да го продолжат тоа, меѓутоа се наоѓаат во еден нов бранш што ги мава од сите страни и гледаат да се привикнат на тоа, не сакаат да останат на класичното, туку сакаат да се привикнат на модерното и на новото. Секој нека го прави тоа што му е окей, гледам дека ги следат луѓе, има многу публика, све е тоа окей. Меѓутоа мислам дека правиот хип-хоп се враќа и тоа на голема врата, не само кај нас, туку општо во целиот свет. Хип-хопот е тука вечно и тие што се истрајни ќе го осетат на крај, ќе осетат вистинската убавина од него. Тие што ќе го бркаат трендот, ќе го бркаат година, две, три и толку. Мене ме бука брука, помисла на такви ствари. Видов другари стари, се расправаат за ливчиња и некои ситни пари. Им реков здраво, па продолжи вправо. Ти благодарам многу искрено, ми направи чест што ја прифати поканата, ми бидеш гостин. Останува на крај тие што сакаат вистински хип-хоп да на први бидат онака баш добра публика и да дозволат таму да се создаде убава атмосфера, нели? Така е, поздрав до сите. Како да кажам, поздрав до сите фанови, до сите што сте купиле карта. Многу ми е жал за тие што не стигнаа на време. Се надевам дека ќе правим уште еден концерт брзо. Peace, love, field и пистолера. Се гледаме на први во МКЦ на таксирот. Целиот живот го чекав ова. И ета, дојдете да чуете како го прави тоа хромско дете. Не се сомневам дека на 1 декември во МКЦ ќе има супер атмосфера. Ние продолжуваме со една тема каде што ќе ви посочиме или покажеме што да направите можеби доколку имате страв од височина. Има начин како да го пребродите, а истовремено и одлично да се забавувате. Денес со екипа сме на едно утре интересно место и не вообичаено, не сме дошле некаде каде што има слична ваква атмосфера. А ова помагало во моите раце си имаат посебна намена, ама ева гостинот мој ќе ни објасни за што служи. Марко, здраво најнапред. Здраво, ја. Молим да само не ми го дави во раце. Баш тоа... си добар домакин, ама тука нешто тоа сам да кажам, не ми го дави ни тоа белја некој што ќе направам. Сам мангуп да се направам со овој бистрив. Толку од мојот мангуп. Ете, иначе тоа за масирање. Да се ги опуштиш мускулите. Дали тука, дали тука, тука, тука. И така. Забрам, да. А ова тука што на прибелјата него? Тоа е магнезиум, за нели да ти да не ти лизгаат раците, да не ти се потат. Те користи во качувањето, се користи во други спортови. Само пазете на кого му го давате во рацата да придржи. Тоа не прави вакви работи. На префлом. Ќе мора да се исчистам после. Тоа е тоа. Кратко е тоа. Ти ме инспирираше по социјални мрежи и така ја добив идејава да дојдеме на вакво место, зашто редовно си тука. Од каде желба да... Твоето, уствари, слободно време си го пополнуваш на ваков начин, така? Да. Не знам, бе, вака. Едно од причините зашто почнав тука да доаѓаме, нели, тотално погрешно, да, ама нема везе, страф ми од висина. И се решив, ајде да пробам нешто ново што е поврзано со висина, да го сузбиам тој страв, дека си имам некоја своја филозофија, дека треба да се бориме со стравовите, не да бегаме од нив, да се соочиме и така натаму.
А меѓу другото, пол од моите другари се занимаваат со овој спорт више повеќе од 20 години. И така да едноставно во подсвеста цело време ме клюкаше тука. Марче, пробај, Марче, пробај, Марче, пробај. Никогаш не сум бил некој голем фан на спортов. Искрено кажувам, се додека не пробав. Од моментот кога пробав, ми влезе под кожи, не можам да се откачам, не знам како да кажам. Далеку сум откачуваш, ама... Ама па редовно си тука, тоа да. Е, готово. Така, и си го најдов, си го најдов идеалното хоби за мене. Да, и денес имаш нови патики. Да. Ама и мене ми дававте, вие се профи, онака, баш за ова се наменети. Да. Објасни ми, помали ни се малце, нели мора така? Па, глед, сите си имаат нели различна филозофија за тоа, ама мене ме научија дека треба да се малце помали, за да, нели, за да може убаво да ти се свиткани прстите, да можеш убаво да застанеш. На те малецки дупчиња кај што има, нели, за ставање на ногата и така. Полесно се смајдаш. Да. Подобра рамнотежа. Подобро да држи. Па, Ваја, ќе видиме, не знам. Искрено, нови ми се, па ако почнеш компликации да се прават, верувате и за тоа ќе ви известам. Е, ќе видиме како ќе се покажат патиќиве. Плачко. Него, кажи ми се уште малку за спорт, не дека така не си спортски тип, мислам и по тебе се гледа, дека си у топ форма сега, ама и возиш велосипед и сакаш, да, колку што знам, не знам, природа. Почнав и на кросфит додам, девојка ми е главен инструктор, тренер. Е, така. Строга е да знае. Према тебе? Строга е. Строга е со се, мислам, таков е начинот на тренирање, мултифункционален тренинг е. И мора да биде така, мора да не држи под режим, зашто иначе ќе почнеме да забушаваме. Да. Е, па, така, вежбаме групно, сите ни да одредена вежба, нели? Можеш, ако не те прати, ќе забушаваш сигурно. Е, не, чекај, така, мора да го прашам и сети, кога ќе одиш таму со толку луѓе на тренинг, сериозен си? Немат, не преш галама. Како не преш галама? Не го не плачко сум, пак ќе кажам. Еден од оние плачковци сум, што кога не може нешто да направи, почва да се нервира. Е, добро. Познато ми ово, не. Таков сум, искрен, еве искрен ќе бидам, не гледам од никого. Пробувам сега и тоа малце да го средам, ама ко се друго, не ми иде баш најбоља. Добро. Е, кажи ми сега, во природа одиш да се искачуваш? Колко било времето? Сум бил неколку пати со Здравко инструкторот што ме е. Добро. На матка пробав, сум бил и на дидот што е во Карпош, да, како му доаѓа на кеот на Пардар. Да, и тоа ми искуството, 3-4 пати на матка и дестина пати на таа, што се вика на висока карпа, кај што си осигуран и така. И мора да признам дека ми е многу поразлично тука, ама се е тоа до главата, не. Дури полесни се патеките за одење, ама мене ми е едноставно, да ги дам да одредена висина. Страф? Страф. Е, ама не е лесно. И почнем тоа како му бе, не е баш лесно. Да, ама не, по полека почнам да го совладувам. Имаш онака, чувствуваш некои бенефити што се однесува до формата твоја, како не? Почнеш оваа работа, да? Да, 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 да. Значи, делови од телото кои што не ни знаев дека може да ти ојачат, ми ојача. Не ни знаев дека ќе можам да висам на една рака, да се дигам, да пустам, така ми работи. Ептен сум задоволен. Која што мислам, ептен ми се погоди за спортот. Мада, искрено, покрај физичката подготвеност за овој спорт, треба и техника многу. Е, мене тука ми е... Проблемот? Да. Вежбам сега, тоа учам. Ке ни покажеш сега за кратко, дека јас сум нели нула, нула со техника. Епа да, тоа што ви кажеш, ако ништо друго, барем од тебе сум боли тука. По-добар ке биде денеска, е супер. Оке, може да се опуштам, ја па стегна цело време, викам ке ми донесеш некој... Да ми одржи лекција тука. Е, ти ги пратиш малку повеќе случувањата сепак у спортот. Да. Дека во Македонија доаѓаат интересни и познати фаци што се занимаваат со оваа работа. Па на пример дека има многу мали деца што сакаат исто така. Да, станува сепак актуелен спортот и тоа многу ме интересира. Но за тие работи искрено ќе треба со некој членовите повише да ве спојаме од екстрем клубот, така да за да ви кажат, имам и наша нели качувачка федерација, одат на најразлични првенства, гостувања секаде низ светот беше, доаѓаат и познати исто така качувачи кај нас, една од најпознатите имиња Адам Ондра беше тука. И така, така да пополека добива замав овој спорт кај нас и многу, многу ме радува. Колку што разбрав и негде прочитав дека се планира и олимписки спорт да стане, така да уште повише супер, дека ќе се актуализира. Еве, таман да ги инспирираш гледачите да дојдат, јас кој што дојдов. Да. Да те прашам сега за шириме позитива, некако твое си е тоа, да, твоја изрека или како да ја наречам. И стварно мислам важеш за еден од нашите најпознати ТВ ликови. По тоа те знаат луѓето. Кажи ми како тоа човек да успее да биде позитивен цело време или ако не цело време, најголемиот дел од времето. Тебе како ти успева, кажи? Како ми успева мене? Тие што се со мене блиску најдобро знаат колку е Марче цело време позитивен, ама не е баш? Нели? Не, си имам свои жути минути, нели сите си ги имаме, ама во глобала гледам да бидам позитивно расположен во поголемиот текот времето, нели, од денот.
и ми успеват се од себе, нели, почуваат сами од себе си, така да мора да станеш и да тргне со тоа дека све ќе биде окей, дека мора едноставно се да биде окей, без разлика и да излезат проблеми, дека ќе се најде решение. И вака да направиш билја, да историш, да направиш лома. Па да, да можев, нели, да почнем да пцујам, да се нервирам и така едноставно да се помирив со фактот дека тоа го направив и со осмех ќе се ги чистам после. И тоа е. И така почува позитивното размислување според мене. И нормално, многу е битен факторот, нели, луѓето кои што те обкружуваат. Јас за среќа имам прекрасна партнерка која што е секогаш расположена за бајле кога ќе стане. Да, ми прави убав муабет, ме расположува и така да не може денот лош. Имам две кучиња кои што се бајле со нив ми почува денот. Си излегувам рано, ќе се прошетам, комшиите ми се тука кои што исто така се убаво расположени, добри луѓе. Од се бајле кучкарите. Ќе си направам муабет едноставно. Не знам, се трудам од пет недели денот да почне позитивно. Добре, па ќе кажам, нема никој тука, така да може, не ме срам. Никој нема да види. Димаше некој од луѓето што стварно знаат, ќе ми беше малце срам да се правам паметен. Сега вака. Ичи ми га. Само кажи ми, има разлика во тежина, пошто ги гледаме дека се разликуваат? Да, обично се двојат патеките, вака стазите, по боја. И сега обично се прати, нели, ако е зелено, гледаш и нозете на зелените, да ставаш, фаќаш само на зелените и се движиш по таа боја. И сите се со различна тежина. Но не, сега, зашо и двојцата сме, нели, ајде да кажем, аматири, во оваа работа. Идеме принцип на ујање. Да, принцип на ујање е чисто да движиме малце или да се загрееме, после ако сакаш ќе пробаме нешто после. После ама... ова ќе ни треба после. Да, после тоа ќе ни треба. Ајде, ако сакаш рацете со магнезиум на пресиги. Аха, се, така да, треба, да ти, така е работа. Па да не ти се потат. Добро. И после да ти скукаат, нели, ако имаше да се убави раце, да ги немаш. И тоа е. Чекай, вака. Много сум сега со новима партичиња, луѓе. Мови ми се, прв пат сега ќе ги пробам. Ајде, во фанпет имаат септа нови во патиќи. Не морате да ги правите со магнезиум. Да? Ето така. Ето. Не мата, не мора. Ено, ќе ме пратиш мене? Ја, тебе ќе те пратам, ајде. Ајде, ќе почнам фати се от тука, почне си, намести се како ти е згодно, нема везе. Нема да бараме ти рек нешто посебно. Е, се наместиме. Значи, гледе рацете секој да ти бидат испружени. Намести се и гледе вака или централно да висиш, за да не ти бега телото наваму или натаму. Добро. Добре се? Добре сум. И се, значи, само кога движиме не, кога треба, тогаш. Ангажираме рацете, движиме со ноза, ке се наместиме. Не ме прати, мислам, сега ми напла. И ама после, да, ти засна... некако многу ми го убрза темпо. Колко лека. Ајде. Не секи не, не брзаме нигде. Не брзаме нигде. Е, така, и гледайте се, гледайте, вака, висти како мајмунче, знаеш она? Буквално кога ќе се обеси дека полесно е да вистиш на раците, дури за одмарање. Го користат исто ова, ја пушта нели едната рака да се одмори. После ќе си фати за другата да се одмори. Е, тука тоа така да те прашам, немаме јажиње и не сме некако специјално обезбедени, нема потреба, нели? Да, ова ако се вика сега... паднеме? Нели, индор качување или качување, не знам како да ја во сала. И обично сега на вакви, во вакви сели добри, ми по високи, ама... Ајде тука нека да се од, нели, 4 метра има душеци доле и не се практикува да си врзам со јажиња. Уф, ме боли рака. Имав. Е па не е лесно. Летоска ќе одиме на отворено ова исто да пробаме да го направиме или страф ќе ти бидеш? Не, нема да ми биде страф, едва чекам да се стопли времето, ма и сега. Ода тубаво е времето. За качување знам дека одат. Пријатели ме се качуваат. Сега ќе одиме малце. Ваму ти не мора се на ме да ме пратиш, па ќе кажам. Ова е за вас. Е, да така. Сега не мораш ти, нели нормално? Нема како. Браво да? Не сум лоша за прва лекција. Супер, не да не си лоша, одлична се. Добро, ми е престанува ти кажам, фала ти премногу, вака за почетна лекција. Целта ни е нели да ги инспирираме и нашите гледачи да дојдат и да пробаат. Да, се надевам дека ќе дојдете и ќе се забавляме шо. Ја тоа да пробаат. Хубаво е целото тело се ангажира, башка нели, треба и ментална снага за истото, така да. Бенефитите ќе ги осетите сами на себе. Здраво, денеска сум и гостин на Јана во Фанпит со качување. Ме умре. Да, лаже, он ме умре. Јас сум почетник. Двајцата сум.
Ви имајте убав ден, останете позитивни, ширете позитива. И гледайте Fun Pit. Чао! Бај! Марко, супреш? Си чиста, ба. Помош не ти треба, така? Ако сакаш ли. Повелиш, ако ги тези че... Не, а? Мислам, ќе се смајаш. Мислам, ќе се... Ај, чао! Се гледам. Сите женски така викат, но остават сами и викат. Ке се смајаш? Мојаш и сам. Океј. Да, во ова издание уживавме малку на театарската сцена во добра и убава хип-хоп музика, а се разбира редовно и спорт или здрав начин на живот, па се надевам тоа значи и вие уживавте заедно со нашите содржини. Доколку е така, веќе знаете, за вас е секогаш отворена поканата да не следите во недела во истиот овој термин на телевизија 24. Ве поздравувам и ви благодарам за тоа што бевте со нас.